Гледате, и присуството е на високо ниво, бидејќи тоа што ќе одлучат, тоа и се гради во наредната година и доаѓаат со желба тука, бидејќи се слуша нивниот глас, сами гласаат што ќе се гради, а ние сме тие што ги извршуваме нивните желби. Вредноста на сите три проекти е околу 18 милиони денари, тоа се средства кои ќе ги обезбедиме од буџетот на општина Македонски Брод. Според мене треба инфраструктурата на патиштата да се фокусираат, затоа што навистина не се достапни патиштата за сите населени места. Буџетските пари треба да се потрошат во улици и патишта, по наше, а посебно за брдските села, во горниот дел на Порече, село Долно Ботуше, Горно Ботуше, значи запоставено комплетно. Како Манастирец, пример, ни треба од селоно до мостон, сијалици да има наредено, едно друго пато да се направи. Мислам дека Слатина како место заслужува да има пат, потоа надолу по поречието уште има и пат за Косово, потребно е патот за Косово. Овие форуми, тоа е добра можност за граѓаните сами истакнат она што е потребно. И ова е убава работа. И дојдени сме на овој форум за гласање за патот село Модришта – Вир. А потоа имаме последователна сесија, шеста форумска сесија, таа наредната година ќе се одржи, кога градоначалникот ќе даде отчет за реализација на трите приоритетни проекти и на приоритетната програма која што ќе биде денес избрана.